Ideš Božićinjak. Ma ne, postoji dedo mraz. Ma koji naračal dedo mraz nije, nema budžet za to. Ja ne sam. Dedo mraz, ti si? E, ne. Baba ti odsviri pičinu. Slušaj, nije, nema me baba odsviri pičinu. More i tetka od mišljašovaća ti najdak ti zaljepa jedna kazna. Inspektore, ti li si, ve? Bravo, Kosta. I ti shvati ko je? Oh, inspektor, varum kazna, što nije se ga napravila? Zato što zaradi vas kičmo v nosu povreden. Ti sigurno ne padnalo dođak. Ne, odođak, ulje. Tuku se ljuzna vonde, prezvrata na snijegu, ni sotepav. Inspektore, što ti tekne ovako oblečen kod Dedo Mraz da šetaš na okolo? Što mi tekne, more, Antonio? Am se vezen si da su ona odelono što go ima rabotno što si go vika, ja? I su njegovi piša kazni. Така планирав и вечер, мама. Реко, фај, нова година е, гревата се луѓе, ово. И така некако ми омекна душица, ма реко, фај, ти пиша казни, вака, код дедо мраз облечен. А ти многу внимателен, Хиртуме. Абе, душа човек. Ме те вордам падна, мора. Падна развод изгледа. Što se šuneš tu kad ti je pijajcena, pa ti pojačanje imate. Što se vrati ti, Morino, ti falje? Da ne možem da živem bez tebe. I ja, sada peperučki vo meosima. Ja imam dve inspektore po stari godini. Ništa će ti pomidova. Koji more je stari godini? Možemo me kupirao. No, a mlado si žive, ja su svega vo na jubajte godine. Опа, и која е срекната добитничка? Ти кажа да ми ја леснет на душава. Преслава. Преслава? Изопшто не е твој тип. Ти заслужуваш многу појче. А, не може со ноќо и не спија за ниде. А што не броеш овци? Ти би ти би денеска, овци, волци, ваперен. А ти некако да уредиш што се вели да... Се спандјаме, а и таја некој рилешан шиповал. Мажена е. Трчу как е мажена, Мари. Јас су отворен за упан рилешан шип. Абе, инспекторе, кој не те знае, скапа те плакја. Не си ти по љубовта. Кажи што треба. Састанок. Тога Зарицава да ми уредеше на састанок, знаеш, ја си праму абите со луѓе. Памтам. Ај вака, ај ти оди си сеја легни си на плажа, а ја ке ти средам состанок со Преслава, може? Ни. Велеа да не се глупираш, да не си изложиш на ризици. Посто да си се откажиш, ова не е за тебе. Ти папса на првиот километар те видов. Што бе, мене е ламна пот мобля зато што те мисле. Што мислиш, че ја уморен сам? Сега може пешки ресен да појда. И тоа чпринт може појда. А што, ја да не можам? Имав мала криза првиот километар сега и ја можам чпринт. Крастајци голи, мојш ти. Сакаш да се тркаме? Кога? Сега? Тога, ајде бе, ајде, води ти прв ки се дадам фора. Ки те стигнам. Пиша, пиша. Вако ми те размисли чуе. Давай са вам мој име. Така? Да. Не знаеш да се докажи ме кој мој име. Знаеш дека и јас е како истото да го кажам? Добе. Плюс еден плюскавец ми скочи на нога, ве? Да ми. Овде малко ме штрецна. Знаеш, опасна работа ми лова, бе. Да. Почна некои страшни мисли да ми искачат. Мислев ке умрам едно време. Кај знаеш ти море дека не умрени не му се врти во глана? Па не знам, ама знаеш како почна да ми доаѓаат слики од умрели. Тате ми се појави. Не, не да ти кажа, почна ми се мати нешто во глава. Да? Да, бе, и оде вака почна да ме дупи двојчија со... Да. Сивена, стана, сава, еле, ку, робот, препариран. Измеќи... Е, кај е овој, штипи гурето? Не знам. Е, ме, не, знаеш, ти донеси рапија. В отлична форма си, Марио. Хвала, хвала, ли ви не се оставите? Здравейте. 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 Вие крошчето днеска май го пропуснахте, а? Немој ме ден, јас уши на двор лигаментов. И мене крошчето ме боли много. Колку жалко. Сега че не наранча, а? Ама супер идеја. Ще ми го метеш ли в стајата? Отивам да си взема един душ. Ще ти го метна. Нема ни хетуме, пише казна.
ule, moj. Ak ti ima toliko ištjav za mene, fate, no? Zažri ne svrtite jedno telefonče što se veliti, a Agus od kancelarija ti dojde s mjesta ovde da vi napiše kazna. Što ne vam mogli u tome? Što na ima, ima neko stritba što se veli za biznis predlog. Biznis mit najem. Vafav, ovdje se opomina drugog da ti vidi. Inspektor Tome! Inspektor Tome! Inspektor Tome! Što je li, Fabrišti, jedno? Što ti tako rekao duh da imaš videno? Nema čaj, se potrošil. A bre, što kuća će bjefte, one? Jedan čaj da ne budete zvariti. Ja svega će odam dok je gazda Toni. Što pa je ga prebaraš kaj Tonija? Pa da mu baram pari za čaj. Uvodi to, uvodi, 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 uvodi. Vrti, ajde. Zvoni. Alo? Alo, inspektor Tome. Ajde, kaži pobrzo, igra ta blanjetka i pančeta, što se kaže? Se javuva me ovaj anonimna dojava. Guste, ak ti dojde, mare, tamo anonimnima te ture od tjotek, jak te zima poglas u toj telefon od Antonio, te vidiš, uvo. Šta ti je, more, tebe? Ti go znaje telefonot? Od kada go znajete brojot na Toni? Nas on mi se suna, odkaj go zna. Ti mi go dade, more, ne pendek jedan. Za more, bre, skleroza imaš? Izvinati, inspektore. Videte, sakame da prijavime jedna dojava vo vrska so Preslava. Šuf, mori, majko, stiga i Preslavčino, će go pregovarate zad grb, bre, prepravljeni v anonimuzi. Inspektore, ajde da ne ja tupime mnogo. Преслава сака од Преслав да направи казино и да организира турнири во покер. Што знаете дека е спротивно на сите закони во државава. А чим била таква работа да забране тоа, море карти да се играат, така... а јавни места, па сигурно е дека ќе дојде да пише една казна. А казна се, инспекторе, каква казна? Знаете дека новата казнена политика на државава е прво опомена, после казна? А чим била таква работа, да не иде, одма можда покасно ќе помине. Море, Дунчо. Не можеш, може, со поп да вземиш осмица и седмица, море. Без да те забрава, аз... Чакаме, момент! Чакам ти да дойдеш. Чакам ти си буйна страст. Повелейте! Ти си бри, вопереди, бри. Опушти ме, бри, умар су. Инспектора? Имам едно предложе. Да ве честам ја едно ручече во едно ресторанче во Ресенче, може? Јо, што те не е, Марија? Млада си морти за мене. Не, не, сте се разбрали. Службено, оперативен менеджер, инспектор. Кој мора оперативен менеджер? Како кој? Ја. Господи, што не ке слушни чуј. Ти значи може да ми средиш мене со газдарица во твоја состанак? Можам ба? Од еден услов. Одма да си одиш. Е, логика нема. А не су тука како ќе се стрдна. Во права е, Елена, нема е. Тала, сакаш и тебе да те почестам со 20% плата? Кешки нека има плата, па 20% ќе ги прежали. Црни волти ќе доаѓале за 20 минути. Ой, бе, волти, што тај најде цел ден со тие волците, ти в зоолошка треба да работи. Друже, инспекторе, ќе треба да си одите. Ние сега ќе прскамо за стаорци. Бре, пиво. Волци, овци, глупи. Кафе ова ќе ти опроста, ова ми ја чипкаш, моја мила, мајчи са Македонија, може тука да дојде и да топера, но да топера. Кај? Ви то ми не претите. А прашите, мали баш, ко сте ви? Мак те зима море со ова ташна пота зелката што ти пику рецени, ќе ти кажа кој су ја. Не знаеш кој су ја? Томе, инспектор, Томе. Инспектор. Ти имаш амнестија во таа глата, бе, рушен си во глата, што ти е? Тоа е средно голема, за масирање. Што кажи тоа дека глупи е Томе, Томе. Добро инспекторе, што треба дозвола и за бањање? Оре, кој што? Гледа кај тебе ја многу изразен граѓански. Тој не мрдај, кај што има чад, имат и оган. Овие се руке уви смаде ф*** едни. Инспекторе, какво казвахте да идем някъде двамката да пинем по нешто? За жени. На плажа најромантично ви, инспекторе!